Да, благодарам. Ако се спомне като системот, тогаш контра од власта го имаме акцелераторот, а ако се спомене биолошката терапија, контра од власта го имаме паралелниот увоз на лекови. Да, триумфално се соопштува, не потсетуваат дека во време на Венко Филипче се вовела биолошката терапија. Гледајќи го следов на случувањата, сметам дека Ајде, Мартин Костовски не е тука, нема можеби да ме тужи. Сметам дека и биолошката терапија целно е воведена само заради лично профитирање. Жалам, но тоа е моето мислење. Па вели Адриана Филиповска, која што е моментално главна сестра дипломирана на онкологија. Таа вели: „Като системот никогаш не профункционира на нашата клиника. Било наредено од директорот и од главната сестра като системот да престане да работи, бидејќи имало проблем со вентилацијата и оттогаш като системот не функционира.“ Уште една дилема, дали прво е наредбава, па после се спремени оние изјави дека имале лоши работни услови, или обратно. Се може овде, во ваков хаос, кажав, се е возможно. Се е возможно, но капата, главата на овој мафиозен, монструозен скандал, ве молам, немојте да се плашите дека е Венко Филипче и веледрогеријата Пановски. Благодарам.